Италијанската полиција му ја симна маската на лажниот принц Стефан Чернетич, кој со години мамел богати и славни. Меѓу жртвите на неговите измами и актерката Памела Андерсон, тенисерот Новак Џоковиќ, државниот секретар во Ватикан Пјетро Паролини. Претставувајќи се како принц на Црна Гора и Македонија, 57-годишниот Чернетич бесплатно јадел во скапи ресторани, одмарал на монденски места, се дружел со светскиот џетсет. Со цел да ги зајакне своите лажни привилегии, принцот дури има и своја интернет страница, а на Facebook профилот може да се видат слики со кардинали, градоначалници, членови на кралското семејство од Монако. На листата на наседнати и плејбој зајачицата Памела Андерсон. Таа не само што поверувала во легитимноста на престолонаследникот на Црна Гора и Македонија, туку и клекнала пред него, за да ја добие титулата грофица од Лилијан Санта Марија Лигура и била прогласена за голема дама на Црна Гора, за нејзиниот придонес за заштита на морскиот и дивиот свет. И покрај тоа што Црна Гора не е монархија од крајот на Првата светска војна, Чернетич измамил голем број луѓе. Полицијата се сомнева дека не дејствувал сам. Има соучесник кој се претставувал како негов негувател. За медиумите негира дека е измамник и натаму убедува дека е наследник на престолот на Црна Гора. Ова е претстава за да може да остане во престижни италијански и европски локали, без да плаќа, вели обвинителството. Чернетич пак на својата Facebook страница се брани дека на хотелите им правел бесплатна реклама носејќи им ВИП гости. Полициското внимание го привлекол лани, кога бил во друштво со висок профил на бизнисмени и политичари на луксузно одморалиште во Јужна Италија. Се возел со црн Мерцедес, украсен со црногорски знамења и дипломатски таблички. Кога хотелот ја испорачал високата сметка, тој одбил да плати, па ја испратиле во македонската амбасада во Рим. Оттаму возвратиле: „Немаме принц и сигурно не го делиме со Црна Гора.“ Во неговиот дом во Торино биле пронајдени лажни пасоши, медаљони, печати, а фејк биле и официјалните обележја на автомобилот. Истрагата покажала дека Чернетич е италијанец роден на словенечката граница. Приказната потсетува на лажниот цар Шчепан Мали, опеан во Његошовите дела. Тој се претставувал дека е руски цар со цел да ги придобие црногорските големци. Мое ме срце свагда потезало ка Црној Гори. Доприех у ваше горе да нађем уточиште.